Во Прилеп заврши акцијата за чистење на Дабнички канал кој поминува низ населбата Три зла. Чистењето се изврши со средства од буџетот на општината во висина од 900.000 денари, а околу 12 тони на нафта беа донација од владата. Каналот се исчисти во должина од 1,5 километри, а со ова во иднина ќе се спречат поплавувањата на куќите на жителите кои живеат покрај самиот канал. Од општината апелираат граѓаните во иднина да не го фрлаат својот отпад во каналот. Ова беше едно од најкритичните места во градот, пред се поради поројните дождови, поради поплавите, меѓутоа поради фрлањето на многу смет и ѓубре од околината и околното население, па еве и апел ова нека биде да после чистењето на каналот да се внимава околу фрлањето на шут и друг вид на ѓубре, бидејќи со стеснување на каналот се прават и големи проблеми кога имаме поројни дождови. Сега се формира едно поголемо корито на каналот кое може да ги апсорбира дождовите кои се очекуваат во пролет и есен. Беа извадени над 6000 метри кубни отпаден материјал кој мислам со во многу ќе допринеси за проток и за прифаќање на дури и на 50 годишни води што ги имавме минатиот период. И жителите признаваат дека несовесноста на дел од нивните сограѓани предизвикува поплавување на нивните куќи, бидејќи отпадот го фрлале во самиот канал. Абе, гледај шо е ова. Ова џаби да чиста и да права не вреди. Многу ѓубришта се фрла. Ова треба да се направи џаде, да личи малце. Имаме болни деца, грибој ваќа, болести фаќа. А зошто фрлат луѓе? Е, зошто? Ти нема контејнер да дојди овдека да го зема ѓубрево. Ама и река е, ова сака да се среди, срамота е. Срамота е ова, ова е миризба, ова е болест. Поплави, влегува тука, сега брзо време имаше поплава, влезе внатре, сето внатре во куќата влезе, под куќата, момче. Сега добро е, момче. Задоволни? Да, задоволни. Ако треба уште пак, ама сега добро е, многу убаво исчистија. За брзо време чистењето на овој канал ќе продолжи од мостот кај касарните во Прилеп, па се до вливот во градската река, како и горниот и долниот дел на коритото на Прилепска река. Со тоа, комплетно ќе се заврши чистењето на коритото и каналите на градската река во Прилеп.